Во предвид го имаме убавото и топло време, а пандемијата со коронавирусот сѐ уште не застанува, а само социјалната дистанца е единственото нешто што ќе спречи ширење на вирусот. Прошетавме низ градскиот парк во градот и забележавме дека повеќето од граѓаните ги почитуваат рестриктивните мерки. Тие велат дека заштитните маски најчесто ги носат во продавници, банки и други јавни институции. Дали носите маска за заштита против коронавирус? Носам за пригоди, за дуќан. Каде на друго место мислите дека е најпотребно да се стави маска? Кај што има гужва. Кај што има гужва, таму. Треба да прашувате во продавници, во места, банки, пошти, таму. Таму има. Почитувате ли вие мерките, носите маска? Обавезно имам и јас тука, а тука веќе, мислам, нема потреба. Сам не се дружам со никој. Зошто не носите маска? Ма, бронхи ми излегоа. Кога влевам во банка, во пошта, на пример, да плаќам сметки негде, почитувам ги мерките. Ја и со мене носам га маската. Почитувам ги сите мерки. И растојание секој пат гледам да имам. Во изминатите 24 часа направени се 512 тестирања, а регистрирани се 19 нови случаи на ковид-19, и тоа во Скопје 11, Куманово два, Прилеп еден, Тетово еден, Велес еден, Гостивар еден, Струмица еден и Виница еден случај. Наредниот месец ќе почне тестирањето и на вработените во струмичките градинки на ковид-19. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1858. Бројката на оздравени пациенти е 1367, на починати е 110, а во моментот бројот на активни случаи во земјата изнесува 381. Досега во земјата се направени вкупно 22 767 тестирања на ковид-19.